Во Куманово денеска е отворен долгоочекуваниот Ла Плаза Мол. Голем број граѓани утрово нестрпливо чекаа пред главниот влез да биде пресечена лентата од градоначалникот на општина Куманово Максим Димитриевски и сопственикот на трговскиот центар Нуждет Рамадани, за да ги видат новите простории и брендови кои досега не беа достапни во нашиот град. Во Ла Плаза граѓаните може да ги најдат сите брендови по исти цени, со акции, но и по многу пониски цени, изјави Димитриевски непосредно по свеченото отворање на трговскиот центар. Новиот проект во Куманово го реализираше фирмата Лико Проект. Ми денес отвараме мол, први мол кој се отвара во град Куманово, и ја ги честитам сви граѓани од Куманово и општина Липково, кој овој мол е за сите нас, за град Куманово, за граѓани од Куманово, кој е профитабилно за Куманово, кој ќе се запосли луѓе овдека на мол, кој донесемо добри брендови овдека, интернационални брендови, кои немаше у Куманово, Веро, Джамбо, Де Факто, CNC, Интерспорт, Деспорт, Хамбар и други брендови. Јас захвалувам многу градоначалник господин Максим Димитриевски и негов персонел и негова администрација од општина Куманово, кои се били инволвирани на овој проект, иначе без нима, без нивна помош, не сме могли да го реализираме овој проект, кој е многу битен за град Куманово. Наш мол има гаража 230 паркинга овдека, е направен во најнови модели, на пример, од системот што постои. Мислам да ќе имаме још нови проекти кои треба да ги реализираме у наш град, заедно с градоначалник и општина и цела институција на град Куманово. Новиот трговски центар Ла Плаза во Куманово воведува нови стандарди во градбата и посакувам идните инвеститори да го следат овој пример, истакна Димитриевски, додавајќи дека станува збор за деловна единица со компатибилни содржини. Специфично за овој објект е што е првиот објект на територија на општина Куманово, која што има најголем број на места за паркирање, или самиот објект во рамки на сите негови содржини предвидува некаде околу 500 места за паркирање. Еден добар пример по кој што би требали и во иднина да се градат и другите инвестиции во градот. Јас во оваа прилика сакам да честитам на фирмата Лико Проект, на нејзиниот сопственик, на целиот тим, сите изведувачи, подизведувачи кои што работеа на овој проект да биде истиот успешен и воедно да им посакам добре дојде на сите инвеститори кои што ги користат овие простори, кои што денеска се тука и ја излагаат својата стока за продажба на граѓаните. Дефинитивно ова е прв ваков мол од ваков карактер на територија на нашата општина, но верувам не и последен, бидејќи Куманово има капацитет и има потенцијал како еден регионален центар да зголемува број на вакви објекти, бидејќи тоа е секојдневна потреба на граѓаните. Трговскиот центар Ла Плаза е лоциран на булеварот Трета Македонска во непосредна близина на градскиот Зелен пазар. Новиот проект во Куманово се протега на вкупна површина од 56.538 метри квадратни, од кои 18.398 метри квадратни се наменети за шопинг центар.